Доколку држава не испорача резултати за да добие датум за преговори со Европската унија во јуни, а со оглед на тоа дека клучен дел во интеграцијата се реформите во администрацијата, ќе се ревидира одлуката за покачување на плати во септември, рече министерот за информатичко општество и администрација Дамјан Манчевски. Тој по презентацијата на буџетот на министерството за 2019 година, одговарајќи на новинарски прашања, рече дека вработувањето во администрацијата на висококвалификуваните стручни кадри веќе воопшто не е атрактивно, поради што тие со нешто мора да се привлечат. Квалитетна администрација, додаде Манчевски, не е потребна само за спроведување на скринизите на Европската унија и НАТО, туку и за граѓаните да добиваат по квалитетни услуги. Да, ќе зголемиме платата, верувам во зголемување на плати, и ова е еден од механизмите за зголемување на просечната плата во Македонија. Ама бараме резултати. И тие се многу видливи и ќе бидат видливи. Еве го јуни ќе имаме оценка од страна на Европската комисија, дали сме направиле добар напредок во делот на реформа на администрацијата или не. Тоа е заедничка оценка за сите, за целата администрација. И нормално, следствие на тоа, ќе се има награда или ќе се има некакви други процеси. Министерот Манчевски рече дека прерано е да се зборува колку од вработините во јавната администрација ќе бидат понудени на приватниот сектор. Тој потенцираше дека овој процес ќе се спроведе на крајот од 2019 година, откако ќе заврши хоризонталната функционална анализа која во моментов е во тек. Првиот резултат од оваа анализа ќе биде реорганизацијата и оптимизацијата на институциите, односно кој од нив се вишок и кои ќе се спојат, рече Манчевски. Во процесот кој ќе биде транспарентен, ќе бидат вклучени стопанските комори и синдикатите. Ќе мора да почекаме уште пола година за можеме да збориме било што конкретно. Не можам ништо да ви кажам сега. Не можат ни бизнис секторот да ви каже сега. Ни тие не знаат што точно им фали. Не. Едно е да си кажеме вака на пресконференција и лаф муабети. Треба анализа. Треба конкретни бројки, треба точно. Како што ние од наша страна ќе излеземе со точни бројки анализи, очекувам исто да го направи бизнис секторот. За да зборуваме за можност оваа операција да успее. Ако нема интерес со сила, никој ништо не може да спроведе. Но, ете и самите тврда дека недостасува кадар, ете ние ќе излеземе со конкретни податоци што може да се понуди, ма прерано е за тоа се зборува. Во буџетот на Министерството за следната година не се предвидени пари за рамковни вработувања, но правичната застапеност ќе се земе во предвид, додека вкупниот буџет ќе изнесува 1 милиарда 554 милиони 840 илјади денари и ќе бележи мал пораст со буџетот од минатата година. Најголемиот дел од овие пари, односно 77%, ќе бидат наменети за финансирање на македонската радиотелевизија, Македонската радиодифузија и Агенцијата за аудио и аудиовизуелни медиумски услуги.